Од компанијата Pfizer преку нашиот директен договор на 19 и 26 април по 10.000 дози. Понатаму сѐ уште очекуваме потврда, имав јас средба со кинескиот амбасадор, презема обврска да, ете, направи што може. Вчера имаше некое поместување, добивме информации дека тој административен дел таму во Кина се забрзал. Исто така очекувам информација и од руската амбасада за дополнителни количини на вакцината Спутник. Повторно би требало 76.000 дози на AstraZeneca да стигнат до крајот на месецот, за што утре разговарав со претставничката на Светската здравствена организација. И она што значеше помош преку трилатералните договори од Европската Унија, кои што ги најавија за месец април, очигледно дека ќе се поместат и според последните најави од утрово е дека ќе пристигнат во првата недела на мај.